Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, денеска на задоволство на сите струмичани, гостин ни е министерот за внатрешни работи, господин Оливер Спасовски, каде што по повод активностите за Денот на полицијата 7 мај организираат настан МВР со граѓаните и имаат приложено неколку возила кои што МВР ги користи заедно со тигрите и со единицата за брзо распоредување. Опремата, тука е хеликоптерот. Имавме навистина убава прилика да видиме дечињата како уживаат во сите тие прикази кои што ги вршат службениците. Како општина мора да се потенцира дека имаме силна соработка со секторот за внатрешни работи и таа ќе се унапредува. Овде е и началникот господин Томе Весев. Знаете дека примат на нашата работа е редот и дисциплината. А сето тоа би било невозможно доколку не добиеме и конкретна поддршка од секторот за внатрешна работа. Затоа ја користам оваа прилика да им се заблагодарам. Од овде граѓаните знаат дека во Струмица редот и безбедноста итекако се гарантирани за граѓаните и дополнително ќе вложуваме напори заеднички, ние како општина, секако заедно со секторот, заедно со Министерството за внатрешни работи, да дополнително ја гарантираме пред граѓаните. Тоа е наша заложба и обврска. Ви благодарам.